Ќе се уредува областа околу Смоларскиот водопад и рекреативната површина Пиргу кај село Мокриево. Проектот е имплементиран од страна на Центарот за развој на Југоисточниот регион, а средствата се обезбедени од Бирото за регионален развој и Општина Ново Село. Реконструкцијата ќе се врши во наредните 6 месеци, а работата ќе ја извршува Мајстор Компани од Босилово, кој понуди најниска цена на распишаната јавна набавка, каде тендерот на Центарот за Југоисточен плански регион го добија за околу 112.000 евра. Целта е привлекување на уште поголем број на посетители и развивање на туризмот. На наше огромно задоволство во Општина Ново Село добивме дел кофинансиран проект од Бирото за регионален развој и Центарот за развој за Југоисточниот плански регион, а дополнително финансирани од Општина Ново Село за реконструкција и адаптација и модернизација на Смоларските водопади и излетничкото место Пирго. Се работи за еден убав проект каде се зголемуваат капацитетите на овие два наши локалитети, после ланското реконструирање на Колешинските водопади и Мокринските извори, сега се на ред Смоларскиот водопад и Пирго. Како што одат годините, Општина Ново Село е се повеќе призната и позната помеѓу туристите, се поголем број туристи ја посетуваат и затоа сите овие нови содржини кои ги креираме се за да го зголемиме капацитетот за новите туристи кои ќе ги посетуваат овие две излетнички места. Со новиот проект ќе се реконструираат веќе постоечките патеки кај водопадот и ќе се доизградат нови скали. Ќе се реконструира старата ограда и ќе се изградат нови огради, мост, како и реконструкција на платформата пред водопадот, односно замена на истата со стаклен под за уште поголема атракција во големина од 4 метри квадратни. Освен реконструкција и доградба, додадени ќе бидат и 15 клупи за одмор, 20 корпи за отпадоци, информативни табли, како и простор за паркирање на велосипеди. Додека кај излетничкиот дел Пирго, освен патека и нови летниковци, предвидени се и терени за спорт и деца. Уредувањето во овие две локации е со цел да ги задоволи потребите како и на жителите од овие населени места, така и на туристите, кои ги има во сѐ поголем број.